Добар ден. Денеска е седмиот ден откако гласно кажа народот не на ултиматумот, не благодарам на понижувачкиот предлог од страна на Бугарија. Денеска почнуваме со блокади на неколку места низ Република Македонија. Народот јасно ја повикува владата и државното раководство да каже не на ултиматумот, да не се обидува преку обиди во парламентот да протурка нешто, каде што имаат гласачка машинерија од група на пратеници, за кои што знаеме дека ќе гласаат во склад со нивните барања. Власта е одговорна пред овој народ, власта не смее да ги распродава националните македонски интереси, туку е должна истите да ги брани. Повелете со прашање. Што се крие за тој фамозен протокол? Уште не го видовме, никој не го објавува. Така е, тој фамозен протокол, еве и ние во собранието се уште чекаме да го видиме. Факт е дека кога нешто се крие, станува збор за големо предавство. И тоа не смее да помине. Очекувате ли седница кога и колку би траело? Се уште не е закажана седница на собранието на Република Македонија. Вчера пристигна известувањето од владата, можевте сите да го видите, станува збор за еден обичен лист хартија. А кога очекувате да закаже председателот седница? Па не е во наша надлежност, тоа председателот најдобро да го прашате на собранието. Фала ви. Извинете, ги се вклучите ли во активно во дебатата? Ќе действуваме согласно стратегијата која што ќе усвоиме. Значи се уште не се знае дали ќе учествувате во дебата или ќе напуштите дебата? Ние уште еднаш ја повикуваме владата да каже не на ова решение, на ова срамно решение со кое што се брише практично македонскиот народ и македонскиот јазик. А ќе дебатирате? Сега ќе биде пред вас пратениците. Ја префрлија тежата во собранието. Така што сега на вас одлучува дали ќе се вклучите во материјална расправа или ќе бойкотирате, нема да земете. Очекуваме уште еднаш, пак ќе кажам, власта да го слушне гласот на народот. Гласот на народот е најважен. Тој народ ја има изберено власта и да не се обидува да ја префрлува топката на пратениците во собранието. А добро, на пленум ќе ги изнесете вашите ставови околу? Па мислам дека веќе одговорив на ова исто прашање. Фала ви. Благодарам.